Доставим виен. Dobro, dobro. Stavili материала на комисията. Чекиране бе. Знаеш? Не се сети. Ще си. Лес. Сашка до училището ки дойде за нула време. Пише 2-3 минути. Стефанов. Ки дойде. До школата е. Се буди, не е заебан, че смейте се вие. Смейте се. Не е много засмеян. Това не е да ти кажа, но не се смеят. Не е било 2006-та. Така ли, координаторки? Те нека ти каже колегата до тебе. Нека ти кажа. Информацията поделена ви няма да освен, така ли представник има ли? Коя? Няма, но това е статистиката, която е засияна. Защото няма никакви представник. Ако няма прашени, защото... Не прашени, няма представник, няма да гласен. Има ли представник? Не гледам. Няма да гласен. Тия са по полето да работят, нека да се останат. Почнем. Каким да се замочим? Да, почнем.
До 10. Ти му речам да направя пауза. Да. Не я тънчи толкова. Не, има представники. Как? Но то е статистика, шо? Гърция да не се кидате, омекна мерките, музика има по плажите. Не го доведе Сашко. Трябваше месец за паркиране. Вижте какви това, вие смеете се. Месец за паркиране трябваше. Офица за не възбудила месец за паркиране. Тук или горе на площада? Тук вайда, не знам. Колеги, да почнем. Тук е и колегата Сашко. И отварям 58-та седмица на Съвета на община Кочани. Пред да го предложам на трета за днешната седмица, ги покривам стручните служби да го утвърдят броят на присъствени членове на Съвета. Председателя, присутни са сите членови, односно 19 членови пълн състав. Благодарам. Констатирам дека имаме кворум за работа. Пред да поминем и на предлог дневният ред за днешната седмица, отварям препис по записника от предходната седмица. Дали някой ба разбор?
Не. Го заключвам претрес. Записник го ставам на гласен. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Против? Нема. 14. Против? Няма. Въздържани? Няма. Нема. 14 гласа усвоени записник от предходната седмица. За днешната седмица го предлагам следния дневен ред. Информация за извършване на пролетна сейдба на подрачите на община Кочани за 2021 година. Точка 2. Предлог отзор за вършение на техническа изправка на детайлен урбанистически план за ГПА 105.1, odnosno КП 1547/3, ГПА 105.2, odnosno КП 1545/2, ГПА 104.4, odnosno КП 1549/2, ГПА 104.5, odnosno КП 1549/4 и ГПА 104.6, odnosno КП 1547/2 КО Кочани от изменение и допълнение на ДУП на град Кочани, донесен с одлука брой 07-138 от 16.7.1998 година. Точка 3. Предлог годишен план за спречуване на корупция в община Кочани за 2021 година. Предлог отлука за даване съгласно за приемане на донация за парково уредуване на простората ГП 2.58, дел от КП брой 13-073/2 КО Кочани, дел от КП брой 13-074/5 КО Кочани, дел от КП брой 13-46/3 КО Кочани, собственост на Република Северна Македония, конкурс за изработка на идно решение за именуване на гръбът и знамето на община Кочани. Точка 6. Барен и дозвол за употреба на името на градът Кочани во името на Сдружение за защита на животна средина, Отбор за здрав живот в Кочани. Предлог отлука за проширяване на средствата на бюджета на община Кочани за 2021 година и годишен план за вработване на Олг Свети Кирил и Методи Кочани за 2022 година. Отварям претрес по вака предложение от дневен ред. Дали някой ба разбор? Венци има Председателя. някоя допълнена точка от службите. От стручните служби, по-точно от секторът за урбанизъм, доставена е предлог отлука за изправка на техническа грешка. Се работи за направена ненамерна грешка в предходната одлука на предходната седмица, що одеше. Само едно бройче е грешка. Материал от одлуката ви е доставена на комисия, бидейки не се одржа, не беше поставена и от тия причини я предлагаме како допълнување на точките на дневниот ред на денешната седмица. Благодаря. Дали някой друг ба разбор? Измената точката ставам на гласен. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Против? Нема. Въздържани? 14 гласа. Усвоена е допълната. Вака изменете от дневен ред го ставам на гласен. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Против? Въздържани? С 18 гласа усвоена дневният ред. Почнуваме. Точка 1. Информация за извършване на проекта сейба на подрачите на община Кочани в 2021 година. Информацията ви е поделена. Комисията не се съдържа. Представник нямаме. Отворен претрес. Дали някой ба разбор? Не. Го заключвам претресът. Точката ставам на гласен. Кой е за? 1. Против? Нямаме представник за това. Само 1 за. Въздържани? 1 въздържан. Против? Няма. 101 за и 1 въздържан. Не е изсвоена информацията. Точка 2. Предлог отлука за вършение на техническа изправка на детайлен урбанистически план за ГПА 105.1, odnosno КП 1547/3, ГПА 105.2, odnosno КП 1545/2, ГПА 104.4, odnosno КП 1549/2, ГПА 104.5, odnosno КП 1549/4 и ГПА 104.6, odnosno КП 1547/2 КО Кочани от изменение и допълнение на ДУП на град Кочани, донесен с одлука брой 07-138 от 16.07.1998 година. Обяснение от службите, ако може накратко, причината за овие измени. Дали како предходния съвет ще го дискутирахме или... Да. Накратко, ако може. Почитувани съветници, се работи за градежни парцели, които се налагат в отдел от монополски явчи, землища на Република Македония. Техническата изправка се отнесува за наредените парцели, където има разлика в numeričkите податоци от геодетския elaborat со numeričkите податоци от изводът от детайлният урбанистически план, значи во разлика во повършината на градежните парцели, во състоянието за градежния коефициент и во процента, значи разликите се различни за всяка градежна парцела от 2, 5, 10, нека да имаме 20 квадрата, значи все около
да се регламентира на ниво урбанистичния план. Истата е потребна за реализация на целите. Благодаря. Дали някой друг ба разбор? Заключвам пресъд. Отлуката ставам на гласуване. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Против? Няма. Въздържани? Няма. 17 гласа за освоена отлуката. Точка 3. Предлаг годишен план за спречуване на корупция на община Кочани за 2021 година. Точката беше редена на Комисията за финанси и бюджет и локален икономически развой. Комисията иде за заключок, точката се разгледа и се усвои. Отварям претрес. Дали някой ба разбор? Кратко обяснение от службите, ако може на почетък. Владата на Република Македония. От владата на Република Македония дължи задължение да институциите, които имат статус на органи на държавната управа, за поръчка на единици на локална самоуправа в срок от 90 дни от седмицата удържана в март, от края на март, да изготвят и явно да го обявят на своите веб страници планът за спречуване на корупцията на съответната видна надежност. Ние го направихме годишния план, съставено тим от 4 лица, началото и ви е доставен на разгледуване. Там трябва да се обърне внимание на финансовото управление платене, на явната надбавки, издаването на одобрение и лицензии и третото материали за спречуване на корупция. По годишния план ви напомена назначените лица за пил и приема на укрепуващи. Отворен е телефонски брой, на кой може да се приеви корупцията. Телефонският брой явно да кажа 033 270 012. Отворена е мейл адреса за приема на корупцията и всички тия поставки за върбутуване, за избори и именуване, постъпки за явни набавки, реализация на общински проекти, постъпки и издаване на одобрение за града, постъпки за преземане на финансови области и нивна дисциплина, ви се доставени в материалите, за разгледуване и се составен дел от годишния план за спречуване на корупцията в община Кочани. Овде спадя, значи, с годишния план за спречуване на корупцията се обхвата община Кочани, явното предприятие Водо, основните и средните училища, основани от общината, явните установи, основани от общината. Годишният план, това е пионерски чеква, първ път трябва да го обявим на веб страната, очекуваме го наредните години, той да се подобри, да се усъвърши и да почнем да функционираме в отделът на спречуване на корупцията с приявуване от надлъжни лица. Благодаря. Дали никой ба разбор? Не, го заключвам през точката, ставам на гласение. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Против? Нема. Въздържано? 12 гласа са усвоена на годишният план. Точка 4. Предлаг отлука за даване съгласно за приемане на донация парковско уредуване на простор ГП2.58 дел от КП брой 130703/2 КО Кочани, дел от КП брой 13074/5 КО Кочани, дел от КП брой 1346/3 КО Кочани, собственост на Република Северна Македония. Точката беше съдена на Комисията за финанси и бюджет и локален икономически развой. Комисията иде за заключок, точката се разгледа да се усвои. Отварям претрес, дали някой ба разбор? Не, го заключвам претресът. Отлуката стана на гласени. Кой е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Против? Нема. Въздържани на 18 гласа. Да, усвоена отлуката. Сакам в наше име, у мое и ваше име да изразявам благодарност за донацията. Како парковско уредуване първа донация, мислям дека е много, да иде потик на другите бизнесмени и в този дел да се инвестира малко.
да го следва този пример. Точка 5. Конкурс за изработка на идейно решение за изменение на гръбът и знамето на община Кочани. Комисията, аз като представник на комисията, само накратко ги предложим, дека комисията се собра и не утвърди, от 13-6 предлози не утвърди некое решение, предлог за изменение на гръбът и на знамето на община Кочани. По консултации с стручните лица, кои са членови на комисията, излегла со предлог решение, ще го ставаме како точка да се продължи рокот. Бидейки не може да се продължи рокот, они предлагат да се още веднъж се обяви конкурсът за изработка на идейно решение, бидейки целта не е да се врати стар гръб, да се направи. Целта е да се оствари, да оставим ние един белег, како генерация, како совет, во наредните 40 до 50 години овој град да биде препознаен по некои негови специфичности. Това е предлогът на комисията. Отварям претрес. Венко Кръстевски. Благодаря на председателя. Во ова прилика ќе искористам да ви повикам сите наши съграѓани да чувствуват да можат конкурси да предложат нивни идейни решения за гръб и знаме, кои би трябвало да бидат во наредните 20 на 30 на години символ на нашия град. Во ова прилика исто така ќе ги повикам колегите од ВМРО и од полицията да дадат предлог за учество во самата комисија, бидејќи претходно кога го разпишавме конкурс, неосновно бевме обвинувани тие што инсистираат за промена на гръбот и знамето, дека сакаме да го вратиме стариот гръб. На самата седница која одржавме во комисијата беше предложен стариот гръб и знаме, истите не беа прифатени од комисијата. Затоа се со цел да избереме конструктивно решение кој ќе има консенсус од сите нас советниците, ве повикувам вас како советничка група да дадете предлог за член во самата комисија и сите заедно да го избереме гръбот и знамето. Благодарам. Благодаря. Лазо Митов. Благодаря, председателя, почитувани колеги съветници, почитувани медии, почитувани присутни. Прво ќе кажам, среќен сум што не ви успеа комисијата и колега Венко нема потреба да не повикувате. Јас се посеќавате на седницата кога вие сакавте да и предложивте ваква измена, значи имаше тогаш 2 сата дискусии и бев критикуван од многу советници дека сум бил, не сте ме видели во таква ситуација, зашто сум бил толку револтиран, не сум бил таков тип онака како што ме знаете, меѓутоа во мојот работ јас го искажав тогаш, нема да го искажам и сега, само едно ќе кажам. Немојте да си играте со одредени работи кои што си имат своја вредност не само во оваа општина, туку и во држава. Секаде каде што бирнавте, не успеавте како луѓе кои што сте на власт. Затоа и сега повикувам и се надам дека и оваа комисија докаже и оваа предлозите кои што вие сте ги разгледале, дека граѓаните не се заинтересирани. Ако тогаш ни апелиравме и медиумите да направат анкета, уште сте оден дали се за промена на гръбот и знамето на община Кочани, очигледно го покажува дека не се заинтересирани граѓаните, на граѓаните им треба други работи. Граѓаните им треба живот, им треба економија, им треба здравје, им треба многу побитни работи, колку диркање до некои работи кои што се донесени пред неколку 20 години и повеќе, а не да кажувате за некои предлози кои ќе требаат до 50 години. Мислам дека и се надам дека и се молам и вториот конкурс да не ви успее и да пропадне овој совет, да не дојде во ситуација да дирка под нешто што е светло. Значи нешто што е донесено многу одамна. Да, може би много да се обидува. Знаете дека и грбот, и знамето, и химната се свети работи не на држава, а и се свети работи не на општина. Благодаря. Реплика Венко Кръстевски по... Колега Митев, мислам дека и грешките много страници, очигледно. Прво, сакам да кажам дека граѓаните на општина Кочани и пред се јас противно што комуницирам во град Кочани, не знам како телевизори се само и тоа не е свето, туку тоа е срам. Зошто ги спомнувате химната и знамето на градот, не знам, но меѓутоа, за ваша информација, имаше повеќе од 20 предлога за грб и знаме. Тоа е очигледно дека граѓаните се заинтересирани за промена.
Меѓутоа, за разлика од некои лица, комисијата не беше продолжила да разбира од тие 20 години решение. Туку сметаме дека треба да избереме некој решение со кое ќе се а не поединци кои што го изгласавте, не знам дали бевте вие член од тој состав на Советот, на шверцерски начин, без никакви предлози и идеи, овој грб и знаме кој што не доликува на град како Кочани. Еве, видите, овде ори снима, дали, јас не знам нешто бил на ниво, вие ми кажете дали вака раста хоризонт, дали е црвен и ред други работи кои што не можат да го символизираат нашиот град. И срамота е што ние како Совет сме доведени при крајот на нашиот мандат да дискутираме по тоа прашање. Иако седницата која што потенциравте вие беше 2018 година, кога јас и вие имахме справите еден палпат на знамето, вие по-първо превозте, нема ништо лично. Значи, јас само го изкористив говорницата да повикам доколку сакате да учествувате, за да биде се на уште по-транспарентен начин. А тоа дека конкурсот нема да успее, бидете сигурен дека нема да сте во право. Конкурсот ќе успее. Во случај вториот конкурс да нема предложи кои што ќе иззовувал пред се барањето на стручните лица во комисијата, бидејќи таму има стручни лица, ќе распишеме и трет конкурс, и четврти и пети. Целта е да се одбере нешто кое што ќе биде репрезентативно за нашиот град, кое што ќе го одликува нашиот град, не само со традиционални вредности, туку некои вредности кои треба да се одведени. Благодарам. Јордан? Благодаря за председателя, почитувани съветници, почитувани градачни, почитувани колеги на община Кочани. Конкурс за изработка на идейно решение за изменување на крвопризнавањето на община Кочани, точка која разбива во 2018 година, сега сме 2021 година, ако сте имали реални очекувања, реални жалби, реално незадоволство, имате полни 3 години до сега тоа да го направи. Очигледно вашите жалби не са реални, вашите очекувања не са реални и затоа чекавте 3 месеца пред завршување на мандатот на овој Совет да се отвара прашањето за знанието грбот на општина Кочани. Ако сакаме да бидеме конструктивни, бидејќи сме на крај од мандатот на овој Совет, и сметам дека треба да оставиме оваа точка, бидејќи се гледа дека не е лесна точка и не е лесен начин да најдете решение кое сите ќе го прифатат и секојаш кое решение да изберете, ќе има одредена група незадоволни. Сега вие сте незадоволни од крвот и знанието кој ние го донесохме. Точно е. Како го донесохме, го донесохме. И вие немате јавна расправа. Не сме чули да правите анкета на изград, дали се свига ова знанието, не се свига на тргењето на община Кочани. Така да сметам, ако сега е юли, следната седмица, август, да оставим на следниот Совет, најконструктивно ќе биде колега. А следниот Совет, бидејќи ќе биде избран исто од граѓаните, ќе има можност уште во првата седмица да распише конкурс, да направи одредена идејни решенија кои ќе бидат прифатени од сите граѓани. А да чекат од 2018 година ова точка денеска пак да ја разгледуваме, мислам дека и граѓаните знаат дека не сте искрени. Зошто чекате 3 години? Најискрено да прашам, зашто чекате 3 години? Имате можност уште прва година од вашиот мандат да завршите ова работа, бидејќи имате, како што видите, големо незадоволство, не знам. Сметам дека е коректно ова точка да оставена за следната генерација, за следниот Совет и дека ќе најдат решение кое ќе биде негласно однесено. Благодарам. Дали некој друг бар разбор? Лазар Митев, па Гордана после. Председател колега Денко, сметам дека овој Совет, со право можам да кажам како координатор, дека на 4 седмици до локалните избори е постави еден белег кој што може да се пофали позитивно, ќе кажам, пред се од наша страна. Тоа го знаете и вие, тоа го знаете граѓаните, затоа што ние во овие скоро 4 години, на 4 седмици покажавме
како треба да се работи во цела држава, а и во една општина. Затоа и тогаш јас пред неколку седмици кога се распишуваше конкурсот за истото, за идејно решение, имаше 2 сати бурни дискусии, а затоа и јас во стилот на колегата Јордан Димитров ќе кажам, не, за 4-5 месеци имате локални избори, па и вие како представник на опозицијата, затоа што бевте независна советничка група, ќе имате можност како и член во истата комисија, истото ова, не преку анкети, не преку медиуми, да го представите на своите програми пред граѓаните. Имат локални избори, на тие локални избори па ќе покажат граѓаните дали се за вакви промени или не. А сега навистина, еве јас најискрено не да не повикувате нас, но јас го повикувам вас, ако имате доблест, вие треба исто оваа точка, ја не дискутирам, пошто сум координатор на советничка група на координацијата, вие да имате доблест и сега да ја помечете истото, истото решение, да не се ни одлучува и воопшто да не распишувате ни втор конкурс, ни трет конкурс, затоа што немате ни време, немате ни можност, а имате можност ова да си го ставите црна дамка на вас како советник во овој мандат, кој што искрено, кажам уште еднаш, не заслужува таков белег, затоа што ќе остане белег и ќе зборат генерации дека овој совет на чело со тие луѓе кои што учествувале во тие комисии направиле ваков крупен чекор за вас, а оствари за мене искрено голема предност. Благодаря, Гордан. Благодарам, председателя, почитувани присутни. Сметам дека на оваа седмица ние како членови на Советот воопшто не треба да разговараме за оваа точка, бидејќи тоа не е во никаков интерес на нашите граѓани, па ниту за нашиот углед кој што ние треба да го уживаме како членови на Советот. Пред се имаме еден предлог оваа точка да се повлече, бидејќи до сега, до ден денес, не се најде некој идејно решение. Очигледно комисијата не располага со доволно компетентни професионални луѓе кои што треба да предложат едно дело од кое ние не треба да се срамиме, како што тоа го кажа советникот Венко. Јас воопшто не се согласувам со тоа, бидејќи нашите граѓани не се срамат од грбот и знамето на општина Кочани, туку се срамат од тоа што живеат во еден град, каде што во една држава, каде што царува корупцијата, која што беше точка предложена и денес на Советот, точка број 3. Од тоа се срамат нашите граѓани, бидејќи не само што станува збор дека живеат во економска Точката е за конкурс и заработка на идејно решение и да не ги напагаме луѓето што не се присутни тука, не можеме ние да оценуваме. Сакам да кажам, да одговорам дека да, ама не може да оценуваме за луѓето. Нашите граѓани не се срамат од грбот и знамето, тие се срамат од тоа. Добро, ама не може да ги оценуваме луѓето по стручната ситуација во голема економска и корупцијска криза. Значи стручноста на луѓето не може да оценуваме. Во ред, тоа ќе го предложиме, стручноста на луѓето не може да не оценуваме ние. Венко Крстовска реплика. Една од убавините на Советот и демократијата е тоа што можеме да имаме различно мислење, да разминуваме ставови, да разговараме аргументирано. Аргументите, колешки, од вас не ги чув зашто точката треба да биде повлечена, бидејќи не станува збор за никакви економски параметри, туку напротив станува збор за едно идејно решение кое што треба да биде во наредните, како што кажа, 20-30 години. Срамота е вие од оваа говорница да квалификувате членови на таа комисија дека биле нестручни, кога таму има врвни уметници. И сметам дека треба да се извинете. Еве, јас како член на таа комисија не барам извинување, меѓутоа таму има врвни уметници кои што не се членови на Советот. Само до тоа што имаше 20 предлога, доколку сакаше комисијата да тера имајат, ќе избереше еден од тие 20 предлога, ако не сметнахме дека треба да биде решение за наредните години. Доколку на вториот конкурс нема адекватно решение, не гледам проблем зашто истото да не го избереме. Сметам дека точката се злоупотребува за други теми.
Колега Митев, се согласувам со вас дека долго време се проликуваше самата проблематика. Меѓутоа, како што кажавте вие, од 2018 е потегната, не од вчера, па за 3 месеца пред локалните избори ние вмислуваме нешто. Сметам дека, ако сме конструктивни, треба да помогнете и вие като најголема опозиција. Јас сум сам во Совета, независна советничка група, меѓутоа еден легов. Како вас 8 души, мислам дека ќе беше уште по-лесно, а па да бевме 10, па и мнозинство ќе имаме, можеше да функционира без преглади. Затоа, јас ќе ја подржам точката и кажам дека нема да се тера инака, доколку не можем да избереме решение кои ще ги задоволят вкусовите и за нашите съграждани, няма потреба да бираме решение. Инаку, слободно, пошетете, разговаряйте, направете лична анкета. Няма потреба защо общината да платя анкетари, за да донесем заключен дали решението е добро или лошо. Благодаря. Благодаря. Лазар Митев, реплика. Не знам за вас, колеги, и аз искрено да ви кажа, по 8 часа, или първ път имаме 8 часа в седмица, сме имали в 9 или в 10, искрено вака прашanja ми стварат тахикардия, не знам за вас. Значи аз моментално се тресам, некем да дискутирам, искрено не сакам да дискутирам по вака прашanja. Значи се ежам, тахикардия. И кажа веднъж, значи овој совет треба да остане така, како што беше и доста еден белек, кој што ќе се збори со генерација. Колега Венко, кажавте да избереме решение кое ќе трае 20-30 години. Па да ве прашаме на работа. Отворете сега на интернет или по било кој град, било која општина во светот, не во Европа. И кажете ни барем една општина која што си има променето 2 пати, не 2 пати, ова е решение кое што е донесено, бидејќи било наследено која година, тогаш е Сашко Стефановски знае кога било донесено, на некој си шведски начин, не знам како, не знам што, а сега за 20 или 30 години да се менува грб, знаме, па и химна, па викате за 20-30 години да трае 20-30 години. Па луѓе одбележени на одредени општини, на одредени градови, на одредени држави стојат со векови. Па затоа не бива. Јас се тресам, не ви кажам искрено, лосо ви посадам да сабајам, ми правите стрес. Искрено не сакам да дискутирам за вака прашање. Не е за смеење, ви кажам. Ми доаѓа последниот пат на таа седмица да се искочам и веќе да не присуствувам. Јас сум готов кога дискутирам за прашања и сум дал стотици пати како советничка група и заедно со коалиционите партнери за стотици проекти од интерес на граѓаните. А за вакви работи не можам да дискутираме, не можам да се сложим. Не ме повикувајте ви се молам. Не повикуваше Георги Алексов, не повикувате и вие. Не знам дали сте вие представник на опозиција или сте представник на владеачко мнозинство, не знам. Меѓутоа оставете ме да ќе молам искрено, најискрено за молам. Прво како пријател. Благодаря. Ситновски. Шикера. Почитувани колеги, искам да ви кажам, не мисля дека оваа точка ќе предизвика такво внимание и таква расправа, бидејќи ова не е тоа материјална расправа, него се дава извештај од конкурсот кој беше распишен. Ние по оваа точка дискутиравме пред неколку седмици, кога донесовме одлука за распишување на конкурс. И не знам зашто оваа толкова жестина за нешто кое што уште не предизвикало никаква расправа. Ние не знаеме каков грб ќе биде предложен од страна на комисијата, за да тогаш отвориме расправа, ако треба и жестока, за тоа дали тоа едно решение ги отсликува карактеристики кои што се иманентни за општина Тошево. Мене е стварно непријатно да дискутирам, меѓутоа сум предизвикан
Ja ne znam kako mi je, kako ljude možemo da se odnesuvаме zborom i za opozicija i za pozicija. Da se odnesuvаме da ajde upotrebam zbor dvolično. I ne znam zašto doktore, izvinim što se okažem tako, bi predstavilo to tako žestina, da je predizvikao takikardije i tako natom i tako. Što je to, što сега na njega strane, da ima takav odlik kraj vas? Ili kaj bilo koji drug od nas? Nemojte сега пред гражданите тук да продаваме финоти и консистентност у своите ставове. Сега зборуваме тук за предарство, се употребуват много тежки зборови, кои што апсолутно не се потребни во оваа ситуација и по оваа плажа. Зошто е тоа така, мене не ми јасно. И не можем да сватим. Ние имахме еден град кој што траеше 30-40 години. И употреба сега тук, извинете ме, кажете ми во Европа, во светот, каде има ошто. Тоа не можете ни вие да кажете дали има или нема. И сега тук да манипулираме пред медиумите, пред јавност. Може има на стотици, може нема ни една, ама тоа не знаеме и не можеме сега пред јавноста да изкажуваме такви оценки и такви критерии да даваме. Веројатно, позицијата се жестела тогаш кога вие како опозиција во некој друго време сте донели став да го промените овај грбов на општина Кочани. И вие ги имате тоа право. Меѓутоа, не на ваков начин. Ја не сум бил тогаш член на своето, не знам како ја била опозицијата. Меѓутоа, барем ова што имам некои сознанија и ова што сега ние го расправаме на некои седници е малку различно. Бидејќи истина покажете каква расправа или па и на совет или толку конкурси таква комисија го одлучувала, одбила, видите колку идеи решени, дали тоа се случува у претходниот срок кога е донесена одлуката за промена на знамето. На знамето и на грбот. Не верувам дека така. Сега, кога некој друг треба да донесе некоја одлука, нема да биде тоа право, па пред. Јас се спадам дека можело тоа од 2018 до сега тоа да се прави. Меѓутоа, оценка легитимна и оценка на овој совет, нова позиција сега е дека во овој момент се созреани условите да се постави ова прашање и да се распише конкурс. Тоа е легитимно право. И не можете и тоа да го спорите дали е пред избори, дали е после. Пред избори, после избори се многу работи право. И вие сте правили милион работи пред избори. Да бидеме реални. И нема сега да расправаме, јасно да расправаме. Може нема да прифатиме и едно решение. Те се остани како и сега што е овој грб. Меѓутоа дозволете да и ние како позиција и како совет да имаме право да расправаме. И да расправаме на мирен, конструктивен начин. А зашто колку се жестите, мене ја не можем да го сватам тоа доктор. Еве, ви објаснете ми, што е тоа што колку вас се жести да имате такви проблеми. Што е тоа толку, дали општината Протег, дали некој решение се дава кое што е несоодветно и толку ја понижува општината и така натаму и така. Ја тоа не го гледам. Сега, по таков начин, да влијаеме пред медиумите, на граѓаните, ова е сега предизборен митинг. Толку сме ние загрижени за сите слободи во државата, па сега знамето и грбот конкурсот ни е најголем проблем. А пред малку, претходната точка кој ни беше, сакам да дискутирам, но гледам нема
расположение за... Никој не дискутирахме за планот што спомнах за корупција, борба против корупција. Оти тоа е најголемата рана на ова држава, а ако сакате и на ова општина. Можеме да не отвориме расправа да видиме дали во нашата општина из овие 3 години, 3,5 години присутна до таа мера корупцијата, митото и така натаму во ова општина. Па за тоа да разговараме. Да видиме колку е сега присутно, колку било присутно во претходните мандати на други совети. Ако сакате пред 30 години, пред 20 години и така натаму. И за тоа да се залагаме, ние од најситните, од канцеларија да видиме лична карта, да вадиме пасорт, да вадиме, носиме кафе, она, за да нешто што е работа на ние работени тамо на тези институции, ние ги сега дискутираме за прашање ствари, кој што немаме ние решение и да го дискутираме. И да го крепнеме, и да не го крепнеме, и така направи. И со ваше право да го предлагате тој и на крај сакам да кажам. Доста во името на граѓаните. Никој од нас не ги консултирал граѓаните, многу малко, за да збориме ние во името на граѓаните и да се криеме озади името на граѓаните. Ние имаме право во името на граѓаните да донесуваме тука одлуки. Затоа што сме изберени од нив и тие ни даде право, мандат да дискутираме и да ги застапуваме нивните интереси. Ама да видиме ние, ајде за тоа да дискутираме јавно на некоја седница, пред граѓаните јавно, колку ги застапуваме нивните интереси, дали ги застапуваме и така натаму и така натаму. И затоа веројатно ќе отвориме уште расправа, меѓутоа мислам дека ако треба расправа да отвориме на крајна, кога ќе биде конкурс, кога ќе иде на решение пресадно и тогаш да расправаме. А сега, дали е уште еднаш последно, дали има право или нема право да се тргне или да не се тргне, тоа да оставиме нас. Тоа е донесена одлука и не може сега ние како совет или како позиција сега не, ќе да тргнеме таа одлука. А немаме реални основи зашто да тргнеме. Ние немаме едно решение. Благодарам. Реплика, Лазар. Благодарам, председателе. Прво, колега Сидновски, значи јас во мојот живот никогаш не сум бил дволичен, нити сум и до сега, не знам зашто изненаден сум искрено од вашето изјава, зашто јас во овие 3,5 години, 3 години и 8 месеци покажав пред вас и пред граѓаните дека сум дволичен, а ќе ви објаснам, пошто ми рековте, сакате објаснување, зашто така изреагирам. Ќе ви кажам и сега ќе ви подсетам граѓаните и вас ќе ви подсетам. Не знам дали пратевте ви. Мене ме иритира и ми прави тахикардија односот на колегата и беше спрема не го кажа. Зошто? Едно подсетување. Пред неколку седмици кога се правеше истата комисија, знаете ли што се случи? Значи, вие донесовте одлука без наша желба, после 2 сати дискусии не ставате мене и колегата Јордан Димитров во комисија. Така ли беше, колега Јордан? За да после тоа си ја поништивте истата одлука, на истата седница ја поништивте, мене тоа ми иритира. Јас затоа така изреагирам. А искрено, ќе се смирам и оставам на вас, вие имате мнозинство, секоја чест на комисијата, кои се присутни таму. Ние имавме како опозиција предлог колешката Гордана да се повлече, имавме и тогаш на таа седница предлог да се повлече, не се повлече. И сега, ве остава нека одлучи своето, дали да се повлече и дали не. И посакам срекна работа, срекна одлука и немам да дискутирам ништо повеќе. Благодарам. Контрреплика, Благо Сидновски. Тоа што се изделува на реплика, не сакам вакви работи. Мислам дека треба кога дискутираме, внимателно да се следи тоа што се кажува
Јас сум рекол, господине докторе, дека вие сте дволичен за овој совет. Тоа се однесуваше за дволичноста како партија, како советници, во наредните, а претходните години наназад, така не се реагирале и овакви да барате расправи и овода, кога вие сега да не се оде таа одлука, конкретно сега ако збориме за промена на званите линии. А можеме да збориме и за многу други работи да збориме. Како што е сега, што ни водиме расправа сериозна за хидроцентралата, а тогаш вие не сте дискутирале така и прашале да се вратиме на темата. Одлуки дадеме согласност за хидроцентрала без никаква расправа, без никакви дискусии. На темата да се врати. Молам, заради тоа зборуваме сега за овој. И не реков ја дека сте вие дволичен, како човек, поготово за време на овој мандат. За претходните мандати зборувам како овој партија. Благодарам. Снежана Хаджипунова, збор. Очигледно факт е дека точката и така буди повеќе емоции кај сите нас, бидејќи станува збор за едно и такако сензитивно и сензибилно прашање, грбот и знамето. Јас ќе се потрудам да одговорам на колегата за дволичноста. Дволичност е кога напоменувате и почнувате расправа со почетокот на мандатот на овој совет, значи во 2018 година и 3 години мудрувате и ве нема никаде, за да 3 месеци пред истекот на мандатот повторно точката се најде на дневен ред. Значи, толкувањето на дволичноста е таа, ништо повеќе отколку собирање на политички поени. Јавното го запрашам колегата Венко, зошто да трае уште 20 години? Значи, факт е, еве, проверете, пребарајте, која општина, која држава толку често го менува своето знаме и својот грб. Значи, нештата кога се донесуваат со желба за да траат, тоа е сепак одбележие дали станува збор на општина, дали станува збор на држава и точно е дека траат со векови. Меѓутоа, Социјалдемократскиот сојуз е познат по владењето, начинот на владењето, дека се треба да се смени, тоа ни е јасно. Затоа јавно ќе побарам од колегата Венко да ни објасни зошто уште 20 години. Може уште 5, може уште 100 години. Зошто баш еве уште 20 години да трае, зошто не го донесуваме еве ова нова решение што сакаме да го донесеме да трае за секогаш како обележи на општина Кочани. Инаку, вашата изјава дека на шверцерски начин нештата се донесени, да ве коригирам и да ви кажам дека до тој момент општина Кочани немаше знаме. Тој совет тогаш за прв пат донесе символи званични на општина Кочани. И во ред нештата до некаде да се менуваат, но и тоа не на начин на кој што вие тоа сакате сега да го направите. Благодарам. Благодарам. Дај ли некој друг бара збор? Георги Алексов. Почитувани председателе, почитувани колеги советници, почитувани началник. Обично точките кои што се на дневен ред ги делам во два дела. Првиот дел се оние кои што навистина се од значаен и интерес на граѓаните, каде што имаме капитални инвестиции, капитални проекти кои што се клучни. Таа е првиот или поважниот дел на точките. Вториот дел е каде што може политички да мудруваме сите и да се надмудруваме, да видиме кој има поинтересни идеи и кој може да биде креативен, без кој тоа да има значајни последици по подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Оваа точка е ставам во вториот дел на точка. Сакам да дадам неколку појаснувања
во делот на точката, бидејќи сум и член на комисијата. Најпрво сакам да кажам дека уште во самиот почеток на пред изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз во овој мандат, секторно дека беше и ревидирање на грбот и знамето на општина Кочани, и тоа беше почетната иницијалната каписла за отпочнување на оваа постапка. Точно е дека 2018 година беше седмицата прва каде што отпочна оваа постапка, меѓутоа да бидам искрен, затековме на софтвер во која што приоритет не беше концентрирањето на реедитирање на символите на општината, туку приоритет беше тоа што училиштата беа затечени со решение за забрана за дејност, училиштата беа задолжени, граѓаните имаа проблеми на кои што и текако беше поважно да бидеме фокусирани, отколку да бидеме фокусирани на ова. Меѓутоа, еве, и денес или на претходната седмица, или на пред две седмици, се најде и оваа точка на дневен ред. Значи, мислам дека не е толку важно прашањето, меѓутоа и текако е добро да го подобриме моменталното решение. Бидејќи бев член на Советот каде што беше променен или беа донесени новите белези на општината, лично сметам до ден денес дека решението кое што го имаме за грб на општина Кочани, решението кое што го имаме за знаме на општина Кочани, не се соодветни за нашата општина, за нашиот град, за луѓето кои што живеат тука, бидејќи не ги доловуваат најважните елементи. Мислам дека камерите снимат сега, ниту граѓаните се препознават преку нив, ниту пак тие се препознатливи за нашата општина, како во државата, така и надвор од неја. И поради тоа, со најискрена и честна желба, пристапивме во целата процедура и во целата постапка и не гледам зошто да имаме против за нешто, бидејќи немаме ниту едно решение, ниту сме во поадмината фаза. Зошто го велам тоа? Затоа што комисијата брои 5 члена, од кои што е председателот Томе, Бенко и јас, тројца имаме мнозинство и ако сме сакале нешто да протураме на рака или под рака, тоа би можело да биде завршено. Меѓутоа, покрај нас тројцата, членови на комисијата си уште двајца луѓе кои што се стручни во тој дел, уметници, дизајнери, за кои што и текако беше важно нивното мислење во делот на изработката на овој глас, значи на овој грб. Значи не се водевме од мотото која има силата, таа има правдата, не напротив, оставено е се во раците на стручанците, бидејќи тие повеќе не. И тоа беше искрено и на претходниот пат, кога колегата Јордан Димитров и колегата Лавро Митев беа предложени да бидат членови од комисијата. Не беше тоа дека треба тие да го верификуваат грбот, тие требаше да бидат присутни за да видат кои предлози се стигнати и да видат дека постои една честна и искрена постапка за одбележување или за реализирање на грбот и на знамето. Меѓутоа, вие не сакате да ја прифатите таа функција, и ако требаше да ја прифатите. Зошто? Затоа што ние сме избрани од граѓаните да ги штитиме нивните интереси. И ако сакате да ги штитите нивните интереси, треба да бидете инволвирани во сите комисии за кои што имате интерес. Во тој момент немавте интерес да бидете инволвирани. Должам одговор уште на едно прашање, зошто сега 4-5 месеци. Значи, на почетокот спомнав дека уште почнавме 2018, но и тоа не може кога народски да се изразам, кога една шајка не е ставена во општината од власта, само што се нуваме да почнеме со промени на белезите. Напротив, оценката е дека треба прво да се посветиме на главните и на важните нешта и токму поради тоа веќе на третата година од мандатот се пристапува кон промена на овие белези. И уште една работа сакам да ви успекојам господно да бидете поспокойни, колега Лазо Митев, дека не е важно дали сега, дали после ќе се пристапи кон ревидирање на овие белези, бидејќи известно е дека Социјалдемократскиот сојуз го има мнозинството и во следниот мандат и кандидатот за градоначалник секако или тој кој што ќе биде одржан. Ако може да се вратиме на точката. Ви благодарам многу. Се вратиме на темата. Реплика.
Колежката премина за реченицата. Колежката прекина фото за спомнуваше лица кои не се присутни и кои ще ги деградираше дека не се стручни во нивната дейност. За тоа. Благодарам, председателя. Почитувани колеги съветници. Поведете. Сега сме в политически отдел. Да. Економски отдел го завършихме заедно. Да. Рекохте дека комисията брои 5 члена, 5, 6, 7, 5, нещо имате осигурно. Не сме 6 били. Предложени, кои се даде оставка, бидейки би беше потенциално да не го спомням, си мисля тези. Не бяха 5 и предходно. Допълнес. Денко, значи допълнес. Не е Денко допълнес. Георги Алексов? Извинете. Нищо, поведете. Сега съм просветлен и сега ми е ясно как ми е избран новият кръг още не почне и много знам. Ева сега политически колега Георги Алексов. Ако сакаме да имаме гръб и знаме на община Кочани, драги приятели, драги колеги, трябва да имаме политика съгласно с всички политически чинители в община Кочани. Дека я тераме работата, кога бехте вие, а сега сме ние, и кога бехте вие, бехте дволични, ще го спомня колегата, не знам къде по видеото, дали ви гледаше на Канал 8, т.е. дека бехме дволични, но сигурно не сме били дволични, бидейки бехме власт и го изгласите. Няма тук дволичност. Сега сте власт, изгласите го и ние ке ви гледаме на Канал 8. И ние ке ви гледаме на Канал 8, който го изгласите. Добро, благодаря. Имате мнозинство, изгласайте. Како ние сме го изгласали, изгласайте го вие. И се доведуваме в ситуация, почитувам. Ако може без дофрлување. И се доведуваме в ситуация, почитувам колега, следният състав пак да се гледаме на Канал 8, кога някои други, що няма да ви се свиня, ке изгласат друг гръб знае. Ако мислите дека това е решение, ке си играме малко вие, малко ние, мислям дека не е време. Ние трябва да дойдем до политическо съгласуване от всички политически чинители. Въобще на Кочани. Да избереме гръб и знаем, ако толкова веќе е дошло нож до гръб, до коска, и да се договориме да имаме гръб и знаем колко колега, 20, 30, 50 години. А очигледно договор няма. Очигледно имаме повече чинители, рекохте да ги победите на следните избори. Ако победите, имате можност да седнете, да направите гръб и знаем и всички срекни весели да бидем в последните 20 години. Но очигледно, колега, не е така. Очигледно, дека дойдохме до 2021 година и още няма усъгласеност на ставове. Како ще се съгласим за економските ставове, заедно донесваме повече проекти, заедно работехме за градените на община Кочани. Сега трябва заедно да донесем, ако трябва веќе да донесем или трябва, како вие ще ви дека ние викаме дека не е момент и не е време, трябва да усъгласиме ставовете следващите, да найдем заедничко решение. И пайде повиквам сите, бидете конструктивни, седнете политическите водства на партиите, договорете се и да избереме гръб и знаме и сите да бъдат задоволни. Дали предлого държи вода, Кеново? Благодаря. Благодаря. Пенко Кръстовски. Доста плътна дискусия по основна точка. Колегата Цветновски, като мудър човек, каже добри поети отговорници. А то е дека трябва да задържаме достоинството на совет. Не трябва да потребуваме тежки квалификации и зборови, които ще са несъответни по однос на оваа тема. А то е дека некои работи се вадат в контекст, како например колежката, која ще се потруди, дека јас съм кажал 20, пък и видим 21-та, то алудира само дека зборам за дългорочно решение. И прилично съм сигурен дека доколко се избере гръб и знаме на нашата община, ќе биде изберено и со ваша воля. Затоа што гръбът и знамето ќе бидат репрезентативни. Ако вие како кочанчани се поистоветувате со овој гръб од самата говорница, а со понуденото решение не се поистоветувате, ќе оценува јавност. И аз не се поистоветувам со гръбът и со знамето, бидејќи нема никакви одлики на нашиот град и не доликува за община Кочани. Пред се има побитни точки од ова и кога ќе дискутираме вака
по-дълго, сметам дека треба да дискутираме за суштински теми. Се согласихме сите дека ова тема не е од витално значење. Нема да отвори нови работни места, нема да затвори. И затоа не гледам причина зашто да се толку драматизира, не гледам причина, се извинувам на колегата Митев, доколку сум предизвикал тахикардија. И треба да бидеме конструктивни, ова е само конкурс, не значи и дека е изберено решение. Решението повторно треба да бъде на седмица на дневен ред. Ако и доколку имаме едно решение, тогаш ще дискутираме повеќе за него. Благодарам. Дали некој друг па разбор? Не го заклучувам пресуд. Предлогот на колешката Гордана за публикување на точката го ставам на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Против? Нема. Воздржани? Нема. 6 гласа за одбивање предлогот на колешката. Точката ставам на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Против? 1. Воздржани? Нема. 11 гласа за 1 против усвојане на точката. Точка 6. Барање дозвола за употреба на името на градот Кочани во името на Сдружение за заштита на живата средина, Одбор за здрав живот, Кочани. Точката беше разгледана на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој. Комисијата излезе заклучок, точката се ради да се усвои. Точката е стигната на пратена вие, добиено вие. Отворен претрес, дали некој ба разбор? Не го заклучувам пресуд, точката става на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Против? Нема. 17 гласа за усвојане барањето. Точка 7. Предлог одлука за проширување на средствата на буџетот на општина Кочани за 2021 година. Точката беше средена на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој. Комисијата или за заклучок, точката се ради да се усвои. Отворен претрес. Ако може појаснување во кратка црти од предлагачето. Проширувањето на средствата на буџетот на општина Кочани се однесува на делот на самофинансирачки активности, овде на ставка реконструкција на други објекти имаме зголемување за 300.000 денари и се однесува за ова проширување ќе биде искористено за реконструкција на под во основно училиште Природни методи, средства од основен буџет, одлука за кофинансирање на општината ќе бидат префрлени од основен буџет на општина на самофинансирачка сметка на основно училиште Природни методи за реконструкција на полот. Благодарам. Дали некој друг ба разбор? Не. Го заклучувам пресуд, точката ставам на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Против? Воздржани? 16 гласа освен одлугата. Точка 8. Годишен план за вработување на Свети Кирил Методи Кочани. Точката беше средена на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој. Комисијата излезе за заклучок, точката се ради да се усвои. Отварам претрес. Дали некој ба разбор? Не. Го заклучувам претрес. Точката става на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Против? Воздржани? 11 гласа за усвоен годишен план за вработување. Точка 9. Одлука за исправка на техничка грешка. Отворен претрес, појаснување зашто е техничката грешка направена. Марија. Бројче. Добро. Еден збор, значи... Што би значило ако сме го отнали? Не, таа испадја, не е тоа КП. Зборот КП 15.403/2. Значи еден број грешка во одлуката која што донесена на претходниот сод. Техничка грешка, не е. Да. За техничка грешка за бројот. Во ред. Дали некој ба разбор? Не, го заклучувам пред точката става на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Против? Нема. Воздржани? Нема. 15 гласа усвоена измената. Со е завршени се
точките от дневният ред са ветички прашања. Лазар Митев, Сашко Стефановски, Венко, Снежана и едно прашање имам. Айде, поред ја, накрая ќе поставам прашањето. Значи, не е това граничалник. Благодаря, председателе. Моето не е прашање, туку е до директорот на јавното комунално предпријатие. Значи, до мене како советник стаса голем број на жалби од граѓани во делот на сметките. Ќе дадам појаснување, сметките за јавното комунално предпријатие. Жалбите се во тоа што и покрај направените грешки од страна на јавното комунално предпријатие во читање на водомерите и можноста на самите граѓани да пратат слика од самите водомери до јавното комунално предпријатие, сметките кои што треба до наредниот месец да бидат коригирани и по неколку месеци доаѓаат со истото од она што било направено пред записникот. Должност ми е да биде кажано од овде како на говорница и да биде известено директорот на јавното комунално предпријатие и да се најде каде е пропустот. Дали е пропустот кај оние кои што ги читаат водомерите или е пропустот во службата која што ги изготвува сметките. Навистина не треба да се дозволи ваква работа, затоа што жалбата е токму во однос на многу големи и високи сметки кои што се публикуваат по неколку месеци, а потоа јавното комунално предпријатие не може да ги врати парите, па прави stornирање и во наредните месеци. Во ред да е тоа еден месец, меѓутоа неколку месеци, 3-4 месеци да се публикува, значи има некој пропуст. Благодарам. Сашко. Почитувани присутни, сакам да поставам едно прашање до градоначалникот, се надевам дека ќе му биде пренесено. Добро, благодарам. Сведоци сме дека влезот во нашиот град нели може да се придат повеќе страни, меѓутоа сега во последно време се повеќе се користи јужната страна на патот кон Грдовци, а овде се наоѓа едно од најнеобичните, најлошите места каде што луѓето кои доаѓаат и се одат од градот најнепријатно се чувствуваат, тоа е преминот преку железничката пруга. Имаме овде во еден правец до таму булеварско решение, исто и натаму 20 на метри, меѓутоа преминот преку пругата едно што е многу стеснет, а друго е многу нерамен, неквалитетен. Значи, тука мора едноставно да се застане за со најмала брзина, две возила не може да се размените, така мене ми е познато дека преку пругата мора да има согласност со македонски железници за секакви активности, меѓутоа пред неколку дена во разговор со еден наш сограѓанин рече дека тој има информации дека македонски железници имале добра волја, сакале да го решат овој проблем, меѓутоа немало иницијатива од наша страна. Па затоа сакам да ве прашам, односно и да ве посоветувам, бидејќи сум советник, нели, да се ангажирате малку повеќе во тој дел, бидејќи тоа е едно од најголемите. Иако изгледа на мал простор, меѓутоа верувам дека секој кој помина таму нервозен си оде или доваѓа во градот Кочани. Значи, зборам за преминот кај монополски бабчи, да се разговара со македонски железници, бидејќи е во нивни дирекции и да се направи уредно и пристојно таму преминување преку пругата. Благодарам. За премина на железно, само да суди. Ти си наред, да. Снежана. Па Снежана, па... Потом. Не, појаснувам. Така имам неколку прашања. Едното се провери во веќе неколку седмици, тоа е потребното Димитар Влаков, кој што ми беше казано дека ќе биде изведен на фирма тендер за крпење на улици. Се надевам дека фирмата е изберена и дека магистрата улица ќе биде во највозможно среден. Второто мое прашање, повеќе барање, се однесува исто на потокот во трговски центар, односно кај стамбенен блок со број А и Б, А-723 и Б-723. Таму е забележително голема фреквенција на луѓе, меѓутоа не е забележително корпи за отпадоци. Општина Кочани го реновираше трговскиот центар, беа поставени неколку корпи за отпадоци на самото плато, меѓутоа околу
многостамбените згради, во едниот блок има 6 угостителски објекти, во другиот има 2, нема ниту една корпа за отпадъци. Затоа барам може да бидат поставени и исто така на последната седмица имаме едно прашање кој што требаше да биде писмено одговорено, се уште не е писмено одговорено, се надевам дека до наредната седмица ќе добием писмен одговор. Благодаря. Снежана? Накратко само има реакција за лежичкиот полицаец кој што е во Правец предходно за 2000. Знакот кој што известува дека има лежички полицаец е паралелно со лежичкиот полицаец или малце после него, не соодветно. Значи, треба да биде... Не. Тама стои си тоа така? Не спрос пред него, значи да не знам точно како се вика улицата. Не на таа улица, него одасна тоа се спуштаме на... Да. Нагоре. Управа стоја тај тамо дека мисли колечки. Стоја. Нека и вас тамо. Утрово имам поминато и забележено дека знакот не соодветства, нели знакот треба да известување пред нештото што следи. А знакот е до? Знакот е после. Или после така? Или после него дури. Ја нема знакот, ја нема функцијата, како што ја нема и функцијата сега е да не го користиме влезот на кочени. Јас уште на почетокот на овој мандат реагираат граѓаните, значи наистина стрелката за кочени укажува во нивите. Беше не се надевам сега со новиот влез, можеби и тоа ќе биде уредено до сега. Благодарам. Ајде, Гордана. Имам едно прашање, а тоа е во делот, бидејќи спомна колегата, железничкиот премин кај ветеринарната станица, бидејќи таму е целосно ископан, многу тешко се поминува, како со возило, така и со велосипеди, бидејќи станува збор за централно градско подрачје, сметам дека тука треба веднаш да се интервенира, тоа да се среди преминот, бидејќи постојано ние таму кои што живееме во таа населба се соочуваме со ваков проблем. Сметам дека и споредните улици се целосно ископани, така што самите граѓани почнале тој проблем да го решаваат, да поставуваат лето на улицата и слично, и се надевам дека општината ќе почне побрзо да действува за реконструкција на овие улици при увидот по извршењето на лицемест. Благодарам. Јас имам прашање. Првото прашање дали е направен увид во Тргскиот центар блок Б на горниот спрат, пошто имаше поплави на претходната седмица за прашањето што беше. И второто прашање ми е што се планира на рампата што е спроти Конго бар. Значи таму има поставено некако шипки што се стојат веќе година и пол. Најверојатно се планира рукохват да се стави на тоа место. Шипките стојат на страна према скалилата и некои деца, пошто сега е поголема раздвиженост, се имат повредено последните 3 недели. Значи, како ше Конго бар, нели има до парчето. Значи има рампа, на рампата од крајот има зележни шипки околу 6 до 7 се, завртени се према скалите надолу, тоа е веќе година од која е реконструкцијата и останато е така, значи најверојатно рукохват се планира за таа страна. Значи дали тоа може да се санира, значи тоа е година и повеќе. Тие се прашањата. Толку. Завршена седмицата. Нема, чака уште да трае. Председателя? Томче?